Документарниот филм «Име си е име» е филм за една нација која е заложник на собственото име. Светската премиера ќе се одржи на 1 февруари годинава во Вашингтон, Америка. Продуцентот од Америка, Джейсон Мико, и режисерот од Исланд, Сигурион Ейнерсон, со фондацијата Со Македонија, направија филм кој зборува за Македонија и за абсурдниот спор за името. Филмот е снимен хронолошки и пристапот е многу директен, бидејќи самиот режисер, главен протагонист во филмот, и Сигурион, патува од место на место, запознавајќи различни луѓе, дознавајќи се повеќе и повеќе за Македонија, за условите на живот и за чувствата на луѓето во врска со проблемот на Грција со нашето име. Приказната е релативно интересна, бидејќи пејачот на групата АХА, Мортен Харкет, беше пред 2,5 години некаде тука на конференција во Охрид, каде што се запозна со Македонија и луѓето. И мислам дека се роди некоја љубов за луѓето овдека и земјата. Исто така дозна за начинот на кој што ние сме третирани од меѓународната заедница како резултат на оспорувањето на нашиот идентитет и нашето име од страна на Република Грција, и не се сложи со тоа. Работен во On the Road форма на крстопат меѓу игран и документарен филм, Име си е име е посветен на вистината за земјата и во него исландскиот патеписец ги прикажува убавините на Македонија преку незиното историско и културно-природно богатство. Идејата ги заинтригира режисерот и Мортен Харкет за да направат оваков проект. Со самото почнување на проектот се запознаа повеќе со Македонија, се запознаа повеќе со убавините на Македонија, со нашата музика, со нашиот фолклор. Голем дел од нашите природни убавини, културни наследства, модерна музика се во филмот, интегрирани се заедно со концептот кој тој се труди да го имплементира низ снимање на филмот. Премиерата на филмот Име си е име ќе се одржи со помош на невладината организација на македонското иселеништво во Америка, Обединета македонска диаспора. Како поддршка на филмот се јавија повеќе меѓународни артисти, од кои што првиот беше Мортен Харкет, но тоа не застана со него, туку продолжи со групата АХА, групата МУМ, Сигур Рос, Монтенегро. Тоа се меѓународни добро познати групи кои што донираа песни за саундтракот на филмот. Од нашите локални македонски артисти имаме песна од Тоше и песна од Кирил, кои што го поддржуваат отворено филмот со нивниот артистички влог. По премиерата во Вашингтон, во план, и ова се уште го немаме објавено, е дека за месец февруар ќе се организираат повеќе од 10 кинопремиери во Австралија, во сите поголеми градови. Така да, за тамо се планирани доста активности. Во преговори сме со повеќе европски ТВ мрежи, кои што изразија интерес да го прикажат овој филм, и се надеваме за најкратко време ќе се оствари целта на овој филм, а тоа е да што поголема публика биде запознаена со нашиот проблем што го имаме и со нашите човекови права кои се кршени со оспорувањето на нашиот идентитет и име.